заклучам, вие сте против Бугарите да бидат ставени во устав, додека Бугарија се однесува вака како што се однесува. Ние сме против да имаме какви и да е дипломатски односи со Бугарија. Број еден. Затоа што ова што го спомнав претходно, сето ова понижување што ни се врши со децени, е неподносливо. Број два. Може ли една држава како Македонија, која што стално е понижена од нашите соседи Бугарија, да им се кажи на Бугарија: повеќе со вас ќе ги прекинеме сите дипломатски односи, се додека не се извините и не престаните да не понижувате. Значи, по светот се зборува дека ова што го спомнав, немаме историја, немаме јазик, немаме македонска култура, нација и така натаму, што сме ние, сме биле као Бугари, наводно. Тоа не е точно. Ние тоа сите го знаеме. Ние да сме на власт, да ја менаџираме нашата држава, тоа ќе го направиме. Зошто? Во историјата има некогаш кога се прекинуваат дипломатските односи со некоја држава од причина. Се додека не се извинат, нема што ние да разговараме со нив. Одма итно треба да се распушти таа комисија историска. Па гледате сами, таму истите тие доктори на науки по историја, експерти кои што се бунеа додека СДС имаше своја комисија и викаа да се укине таа комисија, сега убаво му е, земаат по 2-3 илјади евра плата месечно. А ова е едно, вака да ти кажам. Во Македонија има многу, поготово во политичарите, лажни македонски патриоти. Помеѓу нашите македонски политичари од различни партии. Не само од ДПМНЕ, исто и нивните полтронски привезоци. А исто и некои кои што еве изигруваат наводно дека се независни, дека сами одат на избори и така натаму. И тие се тешки полтрони на поголемите политички структури, работат позади грбо на народот, работат во интерес за овие големи политички структури. Затоа што кога ќе ги повикувам да се обединиме и да работиме заедно против овие криминални структури, никој не сака да се обедини. А народот вика: „Што не се обедините вие помалите партии?“ Со кој да се обединиш? Со кој? Ние повикуваме и стално јас повикувам да се здружиме, да се бориме за вистински промени во оваа наша држава. А не вака. Значи, да се разбереме еднаш за секогаш, ДПМНЕ е една од најголемите лажни партии кои што изигрува дека се патриотска партија, а уствари тие не се. Затоа што делата нивни зборуваат повеќе него што тие го кажуваат. Democracy grows in the heart of Macedonia. Our spirit glows.